Две албански државјанки на 24 и 25 години биле приведени под сомнение дека нелегално престојуваат и работат во еден тетовски угостителски објект. Вчера вечер околу 22 часот, полицијата ги затекнала во возило кое го запреле во близина на фабриката Тетекс. Двете не поседувале документи во себе и по целосното расчистување на сите поединости ќе се соочат со соодветни поднесоци. Минатата година во Полошко полицијата реализирала 16 акциски и пет редовни контроли во вкупно 20 угостителски објекти, информира Секторот за внатрешни работи Тетово. Во овие контроли затекнати се 24 странски државјанки, најмногу од Србија и Албанија, но и од Бугарија и Косово, кои во објектите биле ангажирани како танчерки, пејачки или друг угостителски персонал. Покрај нив затекнати биле и 84 девојки од нашата земја, најчесто на возраст од 20 до 35 години. Поради нерегулиран престој или нелегално вработување, на странските државјанки поднесени им се соодветни пријави, по што им се изречени прекршочни санкции и глоби, како и безбедносни мерки за забранет влез во нашата земја од 3 до 5 години и депортирање во нивните матични земји. Минатата година во Полошко во седум акциски и 42 редовни контроли откриени се и 102 странски државјани, претежно економски емигранти, кои непријавено или нелегално извршувале сезонски полски или градежни работи, најчесто во селата. Од нив 94 биле од Албанија, двајца од Косово и шест од Србија. И тие се соочиле со пријави, судски прекршочни санкции, глоби и безбедносни мерки за забранет влез од 1 до 3 години и депортација во матичните земји, соопшти Секторот за внатрешни работи Тетово.